Крушево, градот на Карев, на Питу, на Даме и на илјадниците борци за национална и самостојна македонска држава, подготвено го дочекува и Илинден, големиот национален празник. За секој добронамерни крушевчани ги имаат широко отворено вратите. Вечерва на гумење, со голем огномет и со импровизиран напад на градот, започнува манифестацијата 10 дена Крушевска република. Крушево е веќе раздвижено, доаѓаат гости и посетители од сите страни од нашата држава, како и странци. Веќе имаме и неколку првенства кои се во тек, но исто така имаме и доста содржини, различни содржини за сите возрасти, кои ги привлекуваат дополнително бројот на туристи и заинтересирани да ни дојдат во нашата држава. Илинден е ден кој треба да се одбележува и да се памети и никогаш да не се заборава. Тоа е обврска на сегашните и на идните генерации. Со избогнувањето на илинденското востание, со текот на времето се создаваат толку традиции од државноправен аспект, се создаваат буквално и некои традиции во обичаен аспект и рамка, тој мора да остани посебен момент во колективната меморија на македонецот, по кој што ќе може да го трасира патот за својата иднина. Македонската историја и крушевската традиција е предизвик за секој кој престојува во овој град. Интересно му е тоа што го имаме, интересно му е го гледаат и сакаат и тие да се вклопат во тоа што го организираме, значи во ората која ќе има, сакаат да се приклучат, сакаат некогаш да пеат наши песни македонски и што се. Еден поглед е сосема доволен за да се почувствува светлината која зрачи од уметничките дела, кои пак представуваат врска помеѓу просторот и времето, но и помеѓу генерациите. Филигранството, тоа е една техника која ста од многу години наназад, да речам и векови, е карактеристична како ракотворба кај жените домакинки во Крушево, потоа еден период веќе изумира, повторно се појавува, но со современи елементи, инаку како мотиви се земени споменикот Македониум, черешовото топче. Стотици гости и туристи веќе ги имаат исполнето угостителските и приватните сместувачки капацитети. Од 50 земји, над 200 парагвајдеристи, учесници на годинашното светско првенство се во Крушево. И тие утре ќе бидат на Мечкин камен, на големиот собир, за да го одбележат Илинден.